за да бидеме сватени дека сакаме да го надминеме молкот кој што имателите го, или игнорирањето на имателите кон граѓаните кои бараат информации, е целта на оваа платформа. Платформата нема да биде едноставна за имателите на информации, заради тоа што можат на дневна основа да добиваат безброј барања за слободен пристап до информации, но ние се надеваме дека оној тренд кој постои, а кој го констатирала и Комисијата за заштита на слободен пристап во своите годишни извештаи, дека мнозинството, над 60, за минатата година 74% од жалбите се баш поради молчење на администрацијата, се надеваме дека треба да наиде на позитивни очекувања платформата и при тоа да и помогне и да ја растерети комисијата да не одлучува толку по жалбите во оваа постапка. Значи, да се оствари брз и едноставен пристап до информации. Платформата во суштина, запазена е формата од Законот за слободен пристап, а тоа е дека се повикува самото барање кој ќе го добие имателот, дека станува во суштина збор за Законот за слободен пристап до информации. Значи, тоа е нотирано онака како што законот го бара. Дека ова е електронска форма која што ја овозможува Законот за слободен пристап исто така, иако делумно сме свесни дека не постои електронскиот потпис кој што законот го бара, но тоа е во суштина и пречка зошто ова право на овој начин не се користи преку електронски пристап, затоа што свесни сме дека електронскиот потпис чини пари, дека граѓаните го немаат, дека многу мал број, односно, го имаат, заради тоа би требало да наиде на позитивна реакција од страна на имателите оваа платформа.